Се наоѓаме во студиото на Big Blocks во Њу Јорк на снимањето на 50-та сезона од првата детска серија во светот Улицата Сезам. Позади сцената се наоѓа еден од камерманите која има снимано првата епизода уште во далечната 1969 година. Тој и ден денес се уште работи на снимање на најпопуларните детски ликови од Сезам. Во студиото снимањето започнува кога актерите кои ги толкуваат ликовите преку своите раце и глас се возат по подот во студиото на специјална создадена шина, која им помага во движењето при снимање со куклите. Тие ги употребуваат мониторите за да ги гледаат движењата на куклите кои се во сцената над нивните глави. Но ништо не е обично во снимањето на оваа серија. 50 години подоцна фирмата Jim Henson се уште постои како продавница за правење на мапет кукли во Њу Јорк. Туку има големи тајни со кои сите ликови од Улицата Сезам се создадени. Разговаравме со маестралниот Джейсон, еден од креаторите на куклите карактери. Добро, како ја правите куклата? Обично се почнува со носот и очите. Очите се почетокот во создавањето на куклата. Ги имаме сите видови на бои. Да, и форми и нивниот израз на ликовите. Има навистина голем избор. Импресивно е да се види финалната верзија на карактерот. Ликовите од Улицата Сезам се само суштества кои се пердувести и влакнести, без талентот на актерите кои ги движат куклите. Веќе 38 години познатиот актер Марти Робинсон ги оживува едни од најсаканите и најпопуларните ликови од изминатите сезони на Улицата Сезам. Кога јас ќе ја ставам куклата на раката се случува магија. Јас сум Паркер. Ќе ви покажам неколку основни техники за движење на куклата. Движење на усните, фокусирање со очите. Тој не ве гледа, навистина тоа е само илузија. Но ако се извршува мојата задача добро и ја правам илузијата доволно вистинска, Паркер ќе биде жив карактер, кој ќе ви го привлече вниманието. Вие сакате тој да наликува вистински, иако тоа не е така. Во работилницата на серијата Улицата Сезам, сценаристите работат заедно со детски психолози и наставници на различни теми, со кои можат да допрат до најинтересните теми на децата од 160 земји низ светот, во кои се прикажува серијата, меѓу кои нашата земја. Улицата Сезам трае повеќе од 5 децении и истата неповратно е променета. Успехот на оваа серија е тоа што децата кои ја гледале оваа серија и по многу години, сега нивните деца ја гледаат истата. Тоа е бесценето. Јас сум горд што гледам дека оваа серија има се уште иднина. Не, Куки, каде е остатокот од тиквата? Ја лапнав. Треба да земеме уште тикви за супата од тиква. Добро, може носам френскава шапка? Не, ајде да возиме. На самиот крај од оваа магична сладка приказна од зад сцената на првата детска серија Улицата Сезам, сакаме да ве подсетиме дека истата можете да ја гледате секоја сабота и недела во 16 часот и 45 минути ексклузивно на Jingle TV, овозможено од канцеларијата на Светската банка во Македонија. Ние овде готвиме храна, нашите јадења немаат мана, да!